Над 2200 казни напишани изминатиот викенд, дури 718 возачи возеле брзо. Во текот на последниот викенд од овој месец, според бројките од полициските сообраќајни контроли на ниво на целата држава, се чини дека како по некое непишано правило за учесниците во сообраќајот, значи своевидно опуштање во поглед на почитувањето на сообраќајните правила и прописи, велат од полицијата. Во рамки на извршените сообраќајни прегледи на 21, 22, 23 февруари, од 2228 издадени платни налози, дури 718 прекршоци се однесуваат на пречекорување на дозволената брзина на движење, 106 за возење во алкохолизирана состојба, како и 215 прекршоци што се однесуваат на управување без возачка дозвола, стои во соопштението од полицијата. Исто така, заради непочитување на одредбите околу задолжително користење на сигурносен појас, евидентирани се 171 прекршок, плюс 12 прекршоци за граѓани кои управувале моторцикли без заштитен шлем, а за користење на мобилен телефон при возење изречени биле 45 прекршочни казни. Воедно, компаративно гледано во споредба со минатиот викенд, има благ пад по однос на прекршоците поврзани со неправилно паркирање, 451, додека пак регистрирани се 15 случаи на минување на црвено и 28 прекршоци од страна на пешаци, а согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата.